Ајде, Какви, повелете. какви кривични действија им ставате на товар на овие 11 осумничени за што денеска донесена наредба за спроведување? На 10 од осомничените натовар им се става дека сториле кривично дело злоупотреба на службена положба и властување по чинот 353 став 5 во врска со ставот 1 од кривичниот законник, а додека пак на едно од осомничените лица се става дека сторило кривично дело несовесно вршење во службата по чинот 353 В од кривичниот законник на Република Македонија. Може само еден опис од прилика за што конкретно станува збор? Во конкретно станува збор за отуѓување, склучување на договори за отуѓување на земјишта во сопственост на Република Македонија, кој понатаму во кој договори се предвидени договорни обврски по однос на неисполнување на обврските од страна на изведувачот, но тие обврски понатаму не се испочитувани, но иако не се испочитувани и бил предвиден реален товар да се воспостави, односно да се обезбеди државата, како што се прави прочеми во секој договор, таквото нешто е прикриено, реалните товари не се солемнизирани, односно не се прикажани во актите за солемнизација, со всушност е нанесена штета на Република Македонија и не е преминато кон еднострано раскинување на договорите и земјиштето не е вратено во собственост на Република Северна Македонија. Ја ти кажам, ако не правиме притвор за сите 11 лица, дали едното лице веќе достапно беа 10 гласни месечно утрово? Утрово се приведени 10 осомничени лица, по едното лице се уште не е приведено. До сега беа сослушани 7 лица, можам да ви кажам, од кои што јас, односно она што го слушнав пред судија на предходна постапка, за едното лице го сменив предлогот од определување мерка притвор во мерки за обезбедување мерки на предпазливост, односно забрана за напуштање на живеалиште, забрана за издавање на патна исправа, повремено да се јавува на службено лице во судот и забрана за вршење на дејности кои што се поврзани на работното место со предметното кривично дело. Значи јас не можам да ви кажам дали ќе бидат определени притвор или не. Предлогот е за 6 лица до сега да бидат определена мерка притвор, а за едно лице мерки на предпазливост. За Милијана Киевска дали останува мерката? Јас до сега не спомнав ниту едно лице со име и презиме. Дали за овој предмет сте побарале помош од специјалното јавно обвинителство со оглед дека ступи 2014 тие будат предистражна постапка за нива? Не, немаме побарано помош од специјалното јавно обвинителство, но јас колку што знам, овој предмет не се поклопува со предметот кој што го води специјалното јавно обвинителство. Од опозицијата била дека не станувало збор за кршење на законот, туку за различни толкувања на некакви управни одредби. Значи, која е вашата Не можам да се согласам дека станува збор за толкување на одредби кога имате конкретни договорни обврски во договорот пропишани со конкретни рокови кои што треба да се испочитуваат. Во случај кога имате рокови кои што се пропишани, тука не можеме да зборуваме за толкување, туку можеме само да зборуваме за почитување на тие рокови и што станува во случај кога не се испочитувани тие рокови. Впрочем, договорот го склучуваат две страни, доброволно се потпишуваат на истите, што значи израз на доброволна волја и се согласиле што она е потпишано во самиот договор. Али добарате за мрзнување на имот? Да, воедно Сабајлево е пуштено и предлог за привремено обезбедување на имотно-правното побарување. Предложено е да се замрзнат, да не се отуѓуваат земјиштата, предметните земјишта кои што се предмет на оваа постапка, како имотот за кој што сметаме дека е неосновано стекнат од страна на осомничените. Сите 4 локации се продадени за изградба на хотелски комплекси. И тоа стои во секој од договорите. Мислам за тоа се намените исклучени. Имаше информација дека станува збор за шпанските скали. Една од локациите да е позната како шпанските скали. Однос на притворите поради опасност од векци и влијание врз сведоци или? Значи вака предложени се по трите основи, но не за сите осомничени. Оние осомничени кои што веќе не се на истите работни места. Предлогот ми е за поднос на опасност од бегство и влијание на сведоци, додека оние кои што се уште работат на истите работни места и поради опасност од повторување на делото. Ви благодарам. Благодариме.